Почитувани, груевски и фамилијата никако не можат да се померат со фактот дека завршува нивното криминално владење. Откако видоа дека граѓаните им го вртат грбот, криминалното раководство на ВМРО-ДПМН ги изголемува заканите, уцените и притисоците. Партизацијата на државата продолжува. Институциите целосно се ставени во служба на оваа корумпирана партија. Денеска јавно прашуваме. Се врши ли злоупотреба на службени возила за партиски цели? Се користат ли после работното време за посета на партиските штабови во населените места? Според нашите сознанија станува збор за две возила. Джипови со скопски регистарски ознаки во собственост на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој. Дали директорот на јавното предпријатие Македонски шуми, подружница Беласица од Струмица, ја злоупотребува својата службена должност и директно учествува во распределбата на огревно дрво и со тоа врши подкуп на гласачкото тело? Доколку не добиеме одговори на овие прашања во рокот 48 часа, на јавноста ќе ги приложиме доказите со кои располагаме за овие злоупотреби. Почитувани граѓани, времето на уцени закани и притисоци завршува. Оваа корумпирана и криминална власт ќе одговара за сите свои злодела. На 11 декември ќе се смени власт. Ќе се случат значајни промени. Граѓаните така сакаат. Тие ја направија разликата. Го одбраа планот за живот во Македонија. Социјалдемократскиот сојуз ќе ги реализира своите ветувања. Ќе обезбеди сигурна иднина на државата и достоинствен живот за граѓаните. За нас од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија секој е важен.